Претседателе, денеска како прв човек на Основен суд Кавадарци бевте домаќин на една мошне висока делегација, амбасадорот на Соединетите Американски Држави во земјава, меѓутоа и претставници од НАТО. Кажете ни за целта на оваа посета и колку се задоволни гостите од она што можеа да го видат во Основен суд Кавадарци. На огромно задоволство на Основниот суд Кавадарци, се разбира, и на општина Кавадарци и нашата држава. Денеска во официјална посета имавме можност да укажеме добре дојде на нејзината екселенција, почитуваната амбасадорка на Соединетите Американски Држави, госпоѓата Брнс, на гувернерката на државата Вермонт, генерал пуковник, и на генерал пуковник на НАТО, како висока воена делегација, која што го посети Основниот суд Кавадарци, се запозна со неговите надлежности, со работата на Основниот суд Кавадарци, а целта на посетата беше насочена во делот на прашањата кои што се однесуваат на процесот на дигитализацијата, односно модернизацијата на Основниот суд Кавадарци, користењето на најсовремените IT алатки и, се разбира, овој целокупниот процес на дигитализација на правосудниот систем во нашата држава, реалните потреби, очекувања и, се разбира, предизвици кои што ги носи новото време, односно пандемијата, како една потреба и нова реалност во делот на користењето на современите IT алатки. Задоволни ли се гостите од она што можеа да го видат, од сето она напредување на Кавадаречкиот суд? Задоволство беше да се слушнат зборовите искажани од страна на амбасадорката, нејзината екселенција, во задоволството дека Основниот суд Кавадарци минатата година беше првиот и единствен суд во нашата држава кој што ги одржа првите онлайн судења не само во нашата држава, туку генерално и пошироко. Слика која што со аудиовизуелниот запис има можност да ја следат во 184 земји. Се разбира, разговаравме за најсовремената дигитална опрема која што за прв пат беше донирана од страна на амбасадата на САД и токму во овој суд, суд кој што во своето работење ги користи дигиталните докази, суд кој што со своите странки, со граѓаните комуницира по електронски пат, се разбира, и како физички и правни лица, и се разбира новиот начин во делот на водењето на аудиовизуелните записи кој што овозможува еден нов пристап, ново време на работа, истовремено ја зголемува ефикасноста и ажурноста, но од друга страна овозможува непречен пристап на граѓаните до остварувањето на правдата, до владеењето на правдата, а сето тоа заеднички го подобрува угледот и имиџот на правосудниот систем во нашата држава. Истовремено разменивме ставови и мислења по однос на прашањата кои што се однесуваат на целосно опремување на еден подолгорочен стратешки проект за целокупниот правосуден систем во нашата држава, односно имплементација на оперативниот дигитален план кој што пред месец дена беше усвоен од страна на нашата влада. Знаете вие, јас сум претседател на Комисијата за дигитализација на нашата држава и веќе интензивно разговараме со нашите донори, Соединетите Американски Држави, и имаме за план до крајот на оваа година најголемиот дел од судниците со кои што располагаат судовите да ги опремиме на идентичен начин како што тоа е направено во Основниот суд Кавадарци, затоа што сметаме дека тоа е еден од патиштата кои што треба да го подобрат целокупниот имиџ и состојбата со перцепцијата на правосудството во нашата држава. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.